Ќе ги искоментирате реакциите, еве ние во време на ВМРО-ДПМНЕ сѐ уште сме во затвор, кои ги има дел од осудениците на социјалните мрежи. Дали ќе бидам напаѓан? Тоа е тоа. Кога сте најгоре, ветриштата најсилно дуваат. Па ти си на врвот ради нив, бе. Они се планината. На нивен грб. Они се планината. Ти им стоиш над глава во моментот. Ама тие ветришта и ќе те однесат што дуваат. Мицко, види вака, кај идеолошката десница, гласовите ги доби на сентиментот за неправедно осудените и затворени уставобранители. Како што може да видиме, на последниот митинг, непосредно пред изборите, си рекол, веднаш штом ВМРО-ДПМНЕ дојде на власт, ќе ги ослободиме луѓето. Ти сега викаш дека требало да се изнајдат нови услови, нови докази, за да се можело да се повтори ова. И на прашањето, добро, сте нашле ли нешто ново, ти викаш, па не. Тоа значи дека вие не сте ни почнале да го работите случајот. Вие лажете. Вие сте лажговци.